Почитувани прилепчани, почитувани медиуми. По 12 години Прилеп е погоден од политичка катастрофа, од осмислен уништувачки напад на новата влада. Сѐ она што градевме, унапредувавме, финансиравме и планиравме овие години со предложениот ребаланс е стопирано. Безобразно и дрско од тие што ветуваа нов живот, денес дочекавме да бидат промотори на линчот на Прилеп. Со новиот ребаланс, Прилеп нема да добие уште три спортски училишни сали во Кире Гавриловски, Орде Чопела и Климент Охридски. Гимназијата Мир Чацев нема да добие нова дограма. Економското училиште, реконструкција на стариот објект. Гоце Делчев нема да добие реконструкција на стариот дел, како и реконструкција на санитарните јазли. Најштетниот потег е прекинот на изградбата на експресниот пат Прилеп Градско. Ова е катаклизма за Прилеп. Благодарение на СДС, Прилеп нема да добие нов театар, нови автобуси, реконструирана стара чаршија, реконструирана сала Македонија. Тутунарите нема да добијат 90 денари субвенции. Но денес сакаме да прашаме, дали е вистина тоа што деновиве се зборува, дека Прилеп ќе добие 14 нови згради за сместување на бегалците во близина на касарната Мирче Ацев? Дали ова е новиот живот што ви го вети СДС и Зоран Заев?